Добар ден на сите. Првин поздрав до првачината, бидејќи поради нив денеска сме тука, до нивните родители кои ги доведовте на првиот школски час, професорите. Посебен поздрав и задоволство е да ја поздравам министерката на образованието, професорот госпоѓа Рената Десковска, кој неслучајно го избра нашиот град да денеска првиот школски час го отпочне тука. И, впрочем, има причина. Отпрво ќе кажам, едно големо задоволство што денеска сме град со највеќе запишани првачи во Република Македонија. Значи, поздрав до сите првачиња кои денеска над 20.000 во Македонија отпочнуваат новата етапа во својот развој, тоа е едукативниот процес во нивниот живот. И од сега натаму овие членови на ова општество ќе имат период на едукација, зависно од нивните желби, додека не станат полноправни членови на ова општество. Ви потсакувам да бидете трпеливи, да работите, да ги совладувате сите вештини и да бидете заслужни граѓани на ова општество. Почитувана министерке, денеска ми е задоволство што сте тука со нас на оваа свеченост, меѓутоа сакам да дам некои информации за вас. Кажав дека најголем број првачиња во Република Македонија, негде околу 7,5% од вкупниот број на упишани дечиња во прво одделение се токму во Куманово. Поради тоа, вие како еден реформатор во образовниот процес треба да ги знаете некои податоци кои ќе ви кажам сега. Куманово во изминатиот период имаше големи пречки во однос на обезбедување на услови на образовниот процес. Меѓутоа, со новата клима, новиот амбиент кој се ствара во општеството, ние отпочнуваме еден нов циклус на инвестиции во образованието и подобрување на услови на едукативниот процес. Како информација, имаме реконструкции на многу училишта. Отпочната е работа на Рилиндер Ада, каде имаме субстандардни услови на образовен процес и се прави промена на енергетска фасада, греење, подови, врати. Исто така, училишто Вук Караџиќ, кој исто така е доста ревидирано, има комплетна реконструкција. Имаме завршување на санитарни јазди во училишто во Сопот, обезбедување на прозорци и енергетска фасада, изградба на спортска сала во училишто Перо Наков во локалитетот Касана и уште некои други санации на кровови и промена на подови во изминатиот период. 80% од средствата се од буџетот на општина Куманово. Куманово се залага да ги обезбеди условите, бидејќи, впрочем, како и што истакнате во неколку ваши настапи, главниот проблем е обезбедување на основни услови на образовниот процес. Се надевам, со вашето присуство, со упорноста на владата и на буџетот на општина Куманово, ќе направиме реални услови за нормален едукативен процес во Куманово. Тоа ќе биде знак за еден нов почеток во Република Македонија во инвестиција во образованието. Ја користам приликата да ги поздравам сите директори на основните и средните училишта кои се тука, да ги поздравам сите оние учители, професори, наставници кои се грижат за воспитување на нашите најважни, најмили, тоа се децата. Нека ви е среќен почеток, да сте живи и здрави и многу успех во новата учебна година. А сега ја поканувам министерка Рената Десковска.